Пазарџиите во паника. Велат со новиот закон кој стапи на сила од 1 јануари, државата им зема од лебот. Пред камерата на Алфа дел од пазарџиите велат дека се уште немаат лиценци, а оние кои немаат право да ги извадат, стравуваат за како ќе ги прехранат своите семејства, бидејќи пензиите или социјалната помош која ја примаат се премали и не ги задоволуваат потребите за живот. Нас не засега, ма кој не прашува нас? Никој не праша. Ние што имаме, ете сега имаме помалку земјичка, кај ќе треба да ја оставиме таа земја. Лиценца зашто ми е? Синот неќе да работи, внукот неќе да работи и таа ќе оставиме што е. И што сега со новиот закон? Новиот закон ние што имаме да онадумаме сега? Не знам како ќе спада. Не, ама што да правиме, ете. Виж, со што се барава. Само да дади 8.000 пензија. И hoćeš, nećeš, moraš. Eto. Se mrznemo ovde, bez potreba. Evo sa valje, pola kilo lukče dadov, 80 dinara. To je. Нема уште. Уште не ми свадан. Па ќе видиме сега кога. Ќе ни кажат, ќе ни обавестат кога тогаш. Не. Зошто? Затоа што немаат пари, со 1500 денари не се живее. Треба да се покачат плативе за да може да живеат. Пазарџиите се остро контра измените на законот. Велат дека и досега едва преживувале, а власта со новото решение и дополнителните давачки ќе ги дотолчи. Новиот закон забранува на тезгите да продаваат пензионери, вработени и сите други кои добивале никаков хонорар. Пазарната инспекција во секое време ќе може од оние кои продаваат да побараат лиценци за работа. На зелените пазари ќе биде забранати и продажба на текстил, обувки и други непрехранбени производи. Новиот закон предвидува глоби и казни од 150 до 2000 евра, во зависност од прекршокот, односно ако се продава без лиценца, не се посетува документација за потеклото на производот или пасошот за растенијата. Глоба во вредност со 150 евра во динарска противвредност ќе му се изрече за прекршок на трговецот на зелени пазари доколку не ја носи легитимацијата со себе. За овој закон остри критики имаше и од партијата на пензионерите, но и од Националната федерација на фармери, кој вела дека со ваквиот закон ќе се потекне сивата економија. Од НФМ вела дека ваквото решение ги прекршува европските препораки, но и основните човекови права, цитирајќи Универзалната декларација на Обединетите нации. Секој како член на општеството има право на социјално осигурување и право да остварува стопански, општествени и културни права, нужни за своето достоинство. За законското решение кое е веќе на сила од 1 јануари, реагира и стопанските комори, дел од експертите и самите продавачите згаџи. Сите велат дека новите прописи сериозно ќе удрат на овој сектор од економијата, а анализите на стопанската комора покажале дека со новиот закон бројот на трговци ќе опадне за околу 30%. Во Македонија има меѓу 20 и 25 илјади закупци на тезги.